čestitam na igračite što igra za nas. Da dada maksimum od sebe. Mislim na ovaj natrevar dadom je sve od sebe da izvijem jedna pobjeda protiv silen protivnik. Znajme Levski kakav sostav je. Gostuje kupot na Bugarije, vo Bugarskata liga. Потврливме во оној сегмент што може да се каже дека е најлесен, а тоа е контранападот 2 на 1, 3 на 1, каде што ромашувме 3-4 зицери. Повторно имаме проблеми со реализација на слободни фрлања, тоа се битни сегменти за да се победи било каков натвар, особено еден ваков тежок натвар. Меѓутоа што е тука е, продолжуваме со оние сили што ги имаме. Во сабота не чека натвар против Лирија, ќе дадеме се од себе да победиме, малко да се врати само до вербата, бидејќи во наредното коло Бибол Лига не чека натвар со кожу која е аутсайдер, доколку успееме да извиваме победа на готински терен во Гергелија, сигурно се посилиме во разигрувањето од Бибол Лигата. Сега последните денови во клубот се случува работи кои што ете, како и во секоја професионална екипа, така и кај нас, малку разбранувања. Што слушно се случи? А видите, имаше некои несогласувања меѓу играчите, меѓусобно, некоја поделеност непотребна, како да кажам. Вчера имаше состанок, значи управниот одбор одлучи овој состав да остане во наредните превари до почетокот на Суперлигата. Потоа ќе се одржи уште еден состанок, ќе се ремизира за постигнатите резултати, значи овие резултати во наредна недела ни се битни. Секако ние успеавме да учествуваме во Суперлигата. Ни треба победа против Лирија за враќање на самодовербата и пред се консолидација во редовите за да успееме да победиме на тој дуел. Не знам, користам прилика зошто се овие негодувања од публиката. Секако дека секој има своја одговорност во оваа екипа. Стоиме зад овој тим, како што реков, за две недели ќе направиме едно резиме, ќе видиме кај е грешката. Можеби ќе има промени на сите планови, меѓутоа користам прилика да пратаме да порака до навивачите, да ги благодарат овие момци кои не заслужија да им се уплатуваат свирежи, знајќи со какви се проблеми се соочуваме. До сега повреди кај Врањеш, повреди кај Мишковиќ, повреди кај Луковиќ, Луковиќ се врати. Мислам дека полека екипата ќе се консолидира и ќе се вратиме на оние игри од почетокот на првенството. Да, као да се све уротило против нас, не можемо да направимо тај еден корак, да добиемо една утакмица, али не знам, имамо еш една шансу у Гевгели, надам се да ќемо тамо да тоа направиме. Следува Лирија, твој коментар? Мислам, наравно треба да се добие таа утакмица, тој дерби, али многу е битнее да се добие кожу на страна. Па видите, прво треба да одлучиме дека ова е била една веома добра утакмица. И ако не е имал толкова расположен Левски данас, командно би добил со овој играч секоја една екипа овде во ова хала. Без врз да е дворана била полупразна, то не е то што може да биде овде пуна дворана со 5000 навијачи. Поддршка е била одлична. Мислам да цело време сме били боле екипа, имали сме чак 13 разлика. 71-58, мало на ризик, мало на некои наши глупи одлуки. Екипата на командово се вратила, ние сме били убедливо боле екипа данас. И со овој 50-100 шут, 50-100 шут за 3, е било тешко да изгубим. Што мислите за екипата на командово? Да ви кажа честно, екипата на командово со Луковиќ е најизваредна екипа. Они се били јако несречни да за рокот месец дана се били без него. Мисля да ќе да биде најглупо ситуација у македонска кошарка, ако утакмица во Гевгелија заврши другаче него со победа за Команово. Тоа би било ненормално. Зашто аз мислам да е најнормални кад нема никоја шанса екипата на Гевгелија да поддржа македонска кошарка. Не знам какви се односи между двете екипи, али тоа е значај на македонска кошарка да иде у квалификација. И со оваква игра и со оваква подрешка каква има од трибини, екипата на команда има велики шанси да игра Final Four. Едини проблем се били контузии и знаете што се десило задни неколико дана, Станимирович на страна, пак се вратио, па овде не се види некоја реакција на публика, не знам како е и што, али мора да се знае да екипа Левски е многу прескупа екипа и тоа што е стварила данас екипа Команово е само да може да се
da bidat sve zadovoljni i gazde i treneri i navijači, borili su se do kraj, vratili su se na dva razlika, ali u toj moment smo imali neki izvanredni naši kvaliteti igrača koji pak iskreno da kažem to je veoma bitno. Uvek ekipa da Okomanov igra sa srce i sa ovakva velika podrška od svojih navijača. Ali ne može jedna goljava kopčina da bide teško da izgubi od jedna mala. I to treba, mora da se znaje, podrška na trenerot, podrška na sve. Slušao sam da imate u sabota bitna utakmica kući, ali sve najpametno treba da se odigra i Komanovo, za Komanovo bi bilo dovoljno da dobije ekipeta na kožu Fugevgelije i to je znači sigurno je plasman na redno kolo. Zašto okružnjena, ako se dojde do nekoj kruk, što ekipeta na Teodu, i ako ekipeta od Krajova dobije Priština, kojem ja se sumnjam zašto tamo ima veoma dobar trener Boliceto na Dokuzici, koji najnormalno da igra i za sebe i za makedonske košarka. Znači, ako Marin dobije na strani Krajova, to je sigurno unutra ekipeta na Komanovo. Dori isto poraz, ali ja mislim da ima ekipeta Komanova će da dobije. Ako igra ovako kako što je igrao danas, ako Vuković je spreman, to je njegova prva utakmica. Mislim da ne bi imao niko problem. I bi bio u gupu, a opet ću povtorim da bi bio u gupu Gevgelija da dobije Komanova. To je moje mišljenje. It's up a match. They play well at home and you know they're fighting for the spots in the Baltic League as everyone is and you know the fans here are great. They give the team a lot of energy and we came out ready for a fight.